Премиерот Зоран Заев на денешниот работен состанок со претставниците на невладиниот сектор и медиумите потенцираше дека реформите се неопходни за членство на Македонија во НАТО и во ЕУ. Како што рече тој, владата очекува до крајот на годинава Македонија да добие чиста препорака за преговори со ЕУ, а наредната да се добие и датум за отворање на поглавјата за полноправно членство. Здружението на новинари на Македонија инсистира новинарот Зоран Божиновски да се пушти од притвор и да му се овозможи да се брани од слобода. Од Здружението го повикуваат обвинителот Златко Биковски да го повлече барањето за притвор, а судииката Ленка Давиткова веднаш да го укине истиот. Долгиот притвор против Божиновски повеќе не служи за ефикасно одвивање на судскиот процес, туку прераснува во казна, тврди ЗНМ. Британската премиерка Тереса Меј вети дека граѓаните на ЕУ нема да мораат веднаш да го напуштаат кралството, штом земјата ќе си замине од Унијата. Меј додаде дека Британија очекува тоа истото да биде направено и за британските граѓани кои живеат во ЕУ. Според Ангела Меркел пак, предложените предлози на Меј на самитот на ЕУ во Брисел се добар почеток во преговорите околу Брегзит.